Министерот за образование и наука Панче Кралев, Светскиот ден на учителите, 5 октомври, го прослави во Кинотеката на Македонија. Тој им го честиташе празникот на сите просветни работници и им посака уште многу успешна работа. Денешниот ден го сметаме како на некој начин и еден од најважните денови кога е во прашање Министерството за образование и наука, меѓутоа и целиот образовен систем. И јас би искористил оваа прилика и јавно да изразам една голема благодарност до сите наставници, до сите учители во Република Македонија. Верувам дека тие се најважниот елемент во образовниот систем и ќе планираме да работиме со нив во иднина, да им овозможиме подобри услови, да им овозможиме што е подобро функционирање во рамки на нашето образование. Министерот потенцираше и дека континуирано ќе се продолжи да се инвестира во образованието, бидејќи, како што рече тој, секогаш може подобро. На оваа прослава доделени беа и признанија за просветни работници на годината, за предшколска возраст, оделенска и средношколска настава. Добитници беа Игор Николов за средношколска возраст, Станка Баџакова за предшколска возраст и Јадранка Клисарова за оделенска настава, која на прославата истакна колку се важни обуките и семинарите за учителите. Тие во нас бараат втора мајка, ние сме втора мајка, знаеме да се грижиме, да ги воспитуваме и пред се да ги учиме. Сепак денеска образованието не е лесен процес, бидејќи како што оди техниката напред и ние наставниците секојдневно се и ние усовршуваме преку семинари, преку довршување на факултети или и индивидуално. Секој од наставниците мора многу да се подготвува за да биде спремен пред децата, бидејќи и децата денеска на 10-годишна возраст, тие сакаат да работат со компјутери и умеат да работат, а и ние како наставници мораме тоа да им го пружиме и уште повеќе, значи, да знаеме. Светскиот ден на учителите е основан во 1966 година. Овој ден е чествуван од над 29 милиони просветни работници во светот, а во Македонија од 30.000 просветни работници.